СДСМ во Штип ја партизира администрацијата и во време на рецесија распишува огласи за над 100 партиски војници, кажаа на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Основното училиште Ванчо Прке и Димитар Влахов ќе вработат пеесетина. Центарот за јавно здравје двајца. Во царина и во затворот ќе се вработат по четворица. Во Остибовата и градинката Вера Цири Вири Трена триесетина, а во болницата 17 нови лица. Две лица веќе се вдомија во Основното јавно обвинителство, 13 во поштата, а веќе се прават и списоци за вработување во полицијата. Кога бројот на невработени во 2020-та година се зголеми за 50.000 лица, овие огласи кои шверцерски се објавуваат за време на викенд, кои траат три дена и кои служат не за професионализација, туку за партизација на администрацијата, само го цицаат и истрошуваат буџетот на Република Македонија. Распишаните огласи се за продолжување на договорите на лицата кои досега беа ангажирани на овие работни места, а на кои ангажманот им истекува, возвратија од СДСМ, истакнувајќи дека се работи за докажани професионалци. Институциите денеска работат професионално, отчетно и одговорно, без притисоци, закани, уцени и бркање од работа како во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Денеска сите граѓани имаат еднакви шанси за вработување. Денеска градиме и се залагаме за општество со еднакви можности за сите. Институциите функционираат транспарентно, огласите се јавно достапни, а за секое вработување кандидатите треба да ги исполнуваат потребните критериуми и да имаат соодветни компетенции. ВМРО-ДПМНЕ очигледно се занимава со ширење лажни вести и замајување на јавноста, наместо да нудат решенија и да дадат свој придонес во развојот на градот. Стои во реакцијата од СДСМ.